Почитувани присутни, уште еднаш ве поздравувам во името на Отворена порта и во моje лично име. Ви се заблагодарувам за денешното присуство. Јас имам честа да го презентирам денес, да го споделам искуството на Отворена порта во спроведувањето на социјални услуги. Од претходните говорници во повеќе наврати слушнавме колку е битно и неопходно да постои соработка помеѓу различни актери во процесот на обезбедување на социјални услуги, но исто така слушнавме и за новите можности кои што и како би требало да бидат искористене во скора иднина со цел создавање на соодветни социјални услуги. Во таа насока ќе биде и моето денешно излагање. Именно Отворена порта е еден од клучните актери во Македонија во борбата против трговија со луѓе и има одиграно значајна улога во развојот на политиките, но исто така и развојот на услугите за заштита на жртвите на трговија со луѓе, како една од најранливите категории во општеството. Но како што нималку не е лесно, ниту еден пат кој што се трасира за прв пат, така и овој не беше едноставен процес. Беше испреплетен со низа на предизвици, дел од нив многу успешно ги надминавме, иако морам да кажам дека се уште се соочуваме со одредени предизвици. Меѓутоа, во секој случај горди сме на сите оние резултати кои што ги постигнавме во текот на овој процес. Тргнувајќи од самата природа на феноменот трговија со луѓе, при воспоставувањето на системот на услуги, клучна улога одиграа партнерствата, што ги градевме и меѓусебната помош и поддршка што се развиваше во текот на овој процес. Во ова моје изложување најпрво ќе се осврнам на партнерството меѓу Министерството за труд и социјална политика, како модел воспоставен из овој процес и како клучен фактор што возможи воспоставување систем и креирање социјални услуги за жртвите во Македонија. Може да се каже дека нашето партнерство се одвиваше во 3 фази. Првата фаза се состоеше во воспоставување на прифатилиште за македонски државјани жртви на трговија со луѓе. Процесот го отпочна Отворена порта во далечната 2005 година со силна поддршка на меѓународната заедница која што го препозна капацитетот на организацијата и воедно ја даде довербата да креира и да развива вакви услуги во Македонија. Посебно ме радуваше што денес дел од тие луѓе кои што не поддржаа уште во 2005 година, можев да ги препознам и денес во присутните на оваа конференција и навистина ми е мило што стратешките партнерства што ги воспоставивме преминаа во долгорочни професионални пријателства на организацијата. Како што веќе споменав, во првата фаза Отворена порта со поддршка на меѓународната заедница го воспостави прифатилиштето за жртви на трговија со луѓе и потпиша воедно меморандум за соработка со Министерството за труд и социјална политика, според кој меморандум Министерството се обврза жртвите на трговија со луѓе да ги упатува и сместува во прифатилиштето, додека пак од друга страна Отворена порта ја развиваше програмата за работа, го опремуваше просторот, но исто така и се погрижи да обезбеди квалификуван кадар за работа со штетениците во центарот. Во овој период Министерството воедно го градеше националниот механизам за упатување на жртвите со цел да се пристапи на еден координиран начин во процесот на помош и поддршка. После 6 години од нашето прво партнерство започна втората фаза, односно во 2011 година прифатилиштето на Отворена порта се трансформира во државен центар, односно центар за лица жртви на трговија со луѓе. Со оваа трансформација од прифатилиште водено од невладина организација, од Отворена порта, преминавме во центар на државата и официјално се потврди посветеноста на државата, но исто така и на Министерството, да превземе одговорност за заштитата на жртвите во согласност со Конвенцијата на Советот на Европа.
Министерството и Отворена порта се согласија заеднички да го раководат центарот и подпиша нов меморандум за соработка, според кој што Отворена порта се обврза да ја организира работата на центарот и да ја спроведува програмата за помош и реинтеграција на жртвите, при што обезбеди професионален кадар за работа во истиот. Додека пак од страна на Министерството беше обезбеден објектот и ја координира постапката за заштита, врши упатување, но секако и надзор над работењето на овој центар. Од неодамна преминавме во третата фаза на партнерство, односно во 2018 година. Центарот доби проширена надлежност, односно покрај жртви на трговија со луѓе се сместуваат и жртви на сексуално насилство во согласност со Истанбулската конвенција. Министерството со други надлежни јавни институции и невладини организации ги изготви подзаконските акти за постапки и процедури за постапување со овие лица. И врз основа на сето ова, денес центарот работи 24 часа со дежурства, со постојано присуство на вработени лица во центарот. Тимот на Отворена порта, што директно работи со овие лица, е составен од 15 професионалци со различни профили. Освен што го управува објектот, Отворена порта преку еден персонализиран пристап и преку водење евиденција за секоја од лицата кои што се сместени одделно, обезбедува стручна психосоцијална поддршка, како и останати образовни и рекреативни активности. Дополнително, тимот развива соработка и со други организации и институции во однос на секој одделен случај, го следи процесот на реинтеграција на лицата и оддржува контакти со центрите за социјална работа и се разбира поврзување со семејствата. Ова е нашата успешна приказна во која преку партнерство на невладиниот и на јавниот сектор денеска во државата успешно работи Центар за најранлива категорија во општеството, жртви на трговија со луѓе и сексуално насилство, и е единствен од ваков вид и единствен како модел на соработка. Се разбира, целиот овој процес беше поддржан и од голем број останати други поддржувачи. Сега кратко само би се фокусирала на клучните фактори што придонесоа за успех на оваа приказна, односно развојот и на легислативата, но и на социјалните услуги за жртвите на трговија со луѓе. Може би како еден од најважните би ја издвоила посветеноста и фокусираноста на организацијата кон својата мисија и кон своите штитеници, без разлика на било какви влијанија, вклучително и внатрешни и надворешни. Од друга страна, морам да напоменам дека Отворена порта беше континуирано предпознаена од страна на државата како клучен партнер во воспоставувањето на услугите, без разлика на сите оние политички промени кои што во овие 20 години се случуваја. Втор важен фактор за успешна приказна би ги издвоила воспоставените локални партнерства што организацијата ги градеше во овој процес. Со локалната самоуправа, со училиштата, локални граѓански организации, локални даватели на јавни услуги. Морам да кажам дека без овие партнерства, реинтеграцијата и ресоциализацијата на жртвите би биле речиси невозможни. И секако, довербата меѓу сите засегнати страни и актери во процесот е уште еден клуч за успехот на оваа приказна, покрај високото ниво на професионализам во спроведување на активностите во секојдневната работа. И би заклучила дека без јасен фокус, посветеност, континуираност на процесот, високо ниво на професионалност и локални партнерства, градени врз основа на доверба и соработка, но секако и финансиска поддршка од меѓународната заедница, ова и не можеше да се случи. Меѓутоа, како што и на самиот почеток напоменав, имаше и предизвици со кои што се сретнавме и уште еднаш ќе ги повторам, бидејќи со некои од нив се уште се соочуваме. Како најголем и најгорлив проблем ја издвоила финансиската оддржливост на услугите за жртви на трговија со луѓе.
За поздравување финансиската поддршка од страна на Министерството за труд и социјална политика, која годинава ги покрива трошоците за дел од вработените во центарот и дел од услугите. Сепак, овие средства не се доволни затоа што покрај потребите за центарот, овие лица имаат потреба и од други услуги. Тие често се корисници на здравствени услуги, образовни услуги, за кои што треба и соодветно да се подмират или платат. Затоа треба да се размислува за развивање на стратегија што треба да даде одговор како финансиски да се обезбеди понатамошното функционирање. Веќе дел од тоа и беше напоменато во претходното излагање. Односно, веруваме дека во периодот што предстои ќе има поголемо учество на државните институции во обезбедување на финансиските средства за покривање на трошоците. И како втор предизвик би ги издвоила исто така и услугите за реинтеграција на жртвите во локалната средина. Со оглед на тоа дека голем дел од жртвите при враќање назад во заедницата се соочуваат со истите оние проблеми со кои се соочувале пред да станат жртви, овие услуги мора да бидат холистички. Мора да се однесуваат да ги адресираат проблемите на околината, односно се она што ја довела личноста во ризик, се со цел да обезбедиме целосна заштита. Треба да се работи на прашањата како што се сиромаштијата, домашното насилство, дисфункционалноста на семејството, напуштањето на образование и така натака. Веруваме дека новите можности ќе бидат искористени во скора иднина и дека ќе можеме забрзо да се пофалиме со соодветни локални социјални услуги. Тука би завршила со моето изложување, истакнувајќи дека она што го изградивме е доказ дека кога постои волја и посветеност, успехот е реалност. Новите можности се во насока да ги поттикнат и да ги поддржат ваквите приказни. Веруваме дека ќе има уште многу да се споделат. Уште еднаш, како организација, би сакале силно да ве охрабриме да не се повлекувате и да не се отстапувате од вашите намери, туку да вложите и да ги градите новите социјални услуги што ќе обезбедат подобар живот на граѓаните на Република Северна Македонија. Ви благодарам.